По вчерашната владина одлука да одвои нови 47 милиони евра за државни електрани, откако ЕВН се пожали дека има проблем со плаќањето на декемвриската и јануарската фактура за струја, што ја набавиле од ЕСМ, се отвара и прашањето дали со народни пари кои одат на сметка на ЕСМ се спасуваат и приватни компании. Министерот за економија Крешник Бектеши дециден, државата не субвенционира приватни фирми, туку го помага државното ЕСМ. Не субвенционираме ни ЕВН. БЕК и ЕВН се приватни фирми. Ние ја поддржуваме ЕСМ. ЕВН е приватна компанија. ЕВН не се субвенционира од владата, БЕК не се субвенционира од владата. Владата ги задолжи Државни електрани да склучат анекс договор според кој двете фактури на ЕВН ќе доспеат до 1 јули годинава, а дупката која ќе се јави во касата на ЕСМ заради неплаќањето на ЕВН ќе ја затвори владата со 47 милиони евра. По барањето на Државни електрани вчера до Илинденска број 2 барање за помош упатија и дел од скопските градоначалници, велат сметките за струја се превисоки и немаа доволно средства сами да ги подмират. Ние се уште во овој момент се наоѓаме на слободниот пазар, кој што не става во ситуација каде што плакаме многу висока цена за обезбедување на електрична енергија. Тоа е за жал, бидејќи предходно не се антиципирало и не навремено се постапило кон обезбедување на јавна набавка, кој што би значила постабилна цена на струјата. За владата во економско-енергетска криза секоја институција мора да понесе дел од одговорноста. Иако како опција не се исклучува разгледувањето на барањата на општините, сепак потенцираат во време на енергетска криза фокус се граѓаните и малите потрошувачи. Градот Скопје и општините мора да ја ревидираат својата улога во енергетската криза. Владата ќе ги разгледа барањата, но во економска енергетска криза секоја институција мора да понесе дел од одговорноста. Аеродром Кисела вода, Бутел Газибаба, Сарај Ѓорче Петров, Карпош Центар, Чаери, Шуторизари се дел од општините кои веќе се соочуваат со потешкоти и поради енергетската криза, а кај дел од нив како што посочија на состанокот на координативното тело на градоначалници на општините од Скопје, има зголемување на сметките и за 500%.